Вчера ги детектиравме точките по кои што треба постепено да работиме, заради тоа што има доста, да речам, елементи кои што треба да се разгледуваат во врска со промените или пак да се насочува на правилна примена на законот, кој што не е стар закон, тоа е релативно нов закон, меѓутоа, за жал, дел од тие препораки кои што ги предлагавме кога се изготвуваше тој закон, не влегоа. Последиците ги видовте во врска со постапката околу нелегалното разрешување на председателот на судскиот совет. Ќе се обидеме сега малце појако тоа да го презентираме, да го објасниме и да го внесеме во закон, за да не може да има оправдување, не е закон, закон е и така натаму.